Заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Цветан Трифуновски денеска организираше пресконференција на која локалните медиуми ги информираше за неисплатени вади за наводнување во полињата во Чешиново, Облешево, како и во други делови од Кочанската котлина, поради што се идбата на оризот задоцнела 20 на дена. Таквото одлажување на каналската мрежа, истакна Трифуновски, е недозволиво бидејќи може негативно да се одрази врз приносите. Сеидбата на оризот оваа година доцнеше речиси 20 на дена, што можеби сериозно ќе се одрази на нареднава реколта на оризо производството. Доценето беше пред се заради тоа што имаме неочистена каналска мрежа. Како што може да видите позади мене, се уште каналската мрежа е обрасната со трска и со вегетација и практично водата доцнеше да стигне до оризовите полиња. Јас постојано во моите теренски активности во минатото, па и денеска оваа прилика, постојано апелирав и укажав дека системот за наводнување во Република Македонија мора да биде во кондиција, затоа што водата е неминовен ресурс кој што ќе значи рентабилно и сериозно производство на земјоделските производители во цела Република Македонија. Наместо владата да излегува со предлог мерки, економски сет мерки кои што нема да го решат проблемот на земјоделецот, туку ќе бидат само една буквално не тешко за реализација мерка, едноставно нема да помогне во решавање на проблемите. Сериозен пристап кон решавање на земјоделските проблеми ако имаме системи за наводнување кои што се во функција, ако имаме исплатени субвенции, ако имаме сериозна грижа кон земјоделците. Исто така кога сум во овој регион морам да потенцирам дека оризопроизводителите, она дополнителна мерка која што беше во 2018 година за предадена оризова арпа после 25.12.2018 се уште ја немаат добиено како субвенција, неминовно ја чекаат за да ги покријат своите трошоци во производството. Со оглед на ограничените количини вода во акумулацијата Калиманци, Трифуновски истакна дека е неопходно рационално користење, бидејќи како што рече имал информации за несоодветно менаџирање на наводнувањето. Во браната Калиманци има негде околу 70 милиони литри, што е да речеме на некој најниско ниво кое што можеби ќе ги задоволи потребите на земјоделците во овој регион на Република Македонија, меѓутоа она што можам да го потенцирам и да забележам дека и таа мала ниска количина на вода при нерационално користење на водата практично нема да има никаков ефект. Недозволиво е според Трифуновски во услови на намалени површини под оризова култура дел од наводнителната каналска мрежа да е неисчистена поради што се губат големи количини вода. Со самиот факт дека дел од земјоделците доцна го посеале оризот, наесен ќе имаат задоцната жетва, а тоа е ризик кој може да ја десеткува реколтата и да ги остави производите без очекуваните приходи.